48-то издание на Драмскиот аматерски фестивал започнува денеска и ќе трае до 2 јуни. Свеченото отворање е закажано за 21 часот на сцената во Центарот за култура Бели мугри во Кочани, а за отворен фестивалот ќе го прогласи претставник од Министерството за култура од Скопје. Во текот на фестивалската недела ќе бидат представени вкупно 15 театарски представи, од кои две се претставници од Република Словенија и Република Србија. На самиот старт сме веќе, завршиме со сите потребни, а за неопходни уште има време, работи кои со самото започнување на фестивалот ќе почнеме да ги работиме, што ќе рече дека од 2-ри, односно 28 мај започнува званично натпреварот на драмските аматери од Македонија и од странство. Оваа година имаме исклучителна соработка помеѓу Центарот за култура Бели мугри, градоначалникот, секторот за општествени дејности, што ќе рече дека веќе работиме малку со позасилено темпо, а и со поширок хоризонт на и лепеза на настани кои треба да ги направиме и да ги направиме тимски, што ќе сигурно дека ќе даде и своевиден резултат. Како увертира на фестивалот предпладнево беше изведена представата Малиот принц и ластовичката во режија на Кристина Атанасова Арсова во изведба на драмската група при Центарот за култура Бели мугри во Кочани. Пред почетокот на фестивалот е планиран уличен театар, игри со огнови, акробати и кловнови, додека во рамките на книжевната вечер ќе се одржи книжевен портрет на академик Матеја Матевски. Слово за авторот ќе одржи академик професор доктор Ѓорѓи Старделов. Во ликовниот салон ќе биде отворена ликовната изложба под наслов „Мојот прв театарски костим“ на дела од членовите на ликовното студио кое работи во Центарот за култура во Кочани. По свеченото отворање на фестивалот ќе биде прикажана и првата представа во официјалната конкуренција. Драмското студио при Средното училиште Раде Јовчевски Корчагин од Скопје ќе ја изведе представата „Кревет“ во режија на Катерина Весковска-Доковска и Татјана Алексиќ. Драмскиот аматерски фестивал е дел од манифестацијата Кочани град на културата, а во Кочани се одржува од 1977 година.